На само 5 километри од Валандово, кривулест пат ве води до планинското село сместено на самиот врв од ридот. Казандол е мало симпатично село со 50 куќи, збиени во една долина, иако блиску до градот, осамено на свој начин. Тука нема ниту една продавница, а до пред некоја година вода носеле од планински извори. Живот целосно подреден на природните закони, водата овдешните жители. Екзистенцијата се обезбедува од сточарство и одгледување на тутун. Сепак последниве месеци, сите очи се вперени во Казандол. На огелиштето за бакар го насочи вниманието токму кон нивен правец. Оваа мајка на три деца има само 24 години и вели дека надежта за еднината на своите чеда ја гледа во рудникот. Загадувањето се надева дека ќе биде минимално, бидејќи вработувањето е единствен излез од сиромаштијата. Абе, за природата ќе се загадува и може и на нас ќе има штета, ама до некаде па и работа ни треба. Затоа што нема, тутун не оди, стока не оди. И со шо ќе поминуваш? И затоа мора, значи, ние се радуваме да го отворат, да влезат и мажите, да имаме работа, да имаме... Секој има фамилија. Истото мислење го делат и другите жители на Казандол. Во рудникот гледаат можност за подобра екзистенција. Ке има, нормално ке има. Кој не е работен, ке оде, ке работи. Во селот има ли работени кај вас? Се моментално нема, там ке има колко се отвора. Ние земјоделски работиме, стокам сука така работа. И чекуваме работа во рудник, дали ќе отвара, не знам. Како што станува реалност отворањето на рудникот, така се повеќе се зборува за влијанието врз животната средина што ќе го има неговата експлоатација. Селото Казандол се наоѓа во непосредна близина на местото каде што ќе биде лоциран рудникот за бакар. Жителите од ова населено место се со измешани чувства. Од една страна се загрижени заради загадувањето, но од друга страна пак велат дека во селото нема ниту еден вработен. И општината размислува на тема загадување. Залудни се сите економски бенефити ако тоа е на сметка на здравјето на луѓето, изјави за Канал Вис првиот човек на Валандово. Според него, концесионерот ќе мора да ги исполни сите еколошки параметри за да почне со експлоатација на рудникот Казандол. Во текот на вчерашниот ден имав па состанок повторно со елаборирање на еколошкиот елаборат со земјоделските фирми на територијата на нашата општина кои малте на едно 60-70% го поседуваат преку процесот на концесија и концесски договор земјиштето. Елаборатите кои што се елаборирани пред и пред граѓаните и пред фирмите кои се присутни на територијата на наша таа општина покажуваат комплетна заштита. За да се уверам и прашање се поставува пред нас дали токму тоа што го кажуваат во еколошкиот елаборат фирмата и ќе го спроведе. Државата нормално ќе го контролира и нема да даде употребна дозвола доколку не се спроведат сите параметри за комплетната заштита на животна средина, меѓутоа општина Валандово ќе одвои од буџетот на општината одредени средства и ќе ангажира луѓе специјалисти за оваа работа, токму да бидеме сигурни и ние како граѓани и јас како гранчалник дека сето тоа се спроведува. Англиско-украинската фирма Сарич МЦДОЛ Увоз предречеси 2 месеца потпиша договор за експлоатација на бакарот во Министерството за финансии. Тогаш представниците на компанијата најавија дека ископот ќе се врши во затворен систем со напредна технологија, со што ќе се заштити природната средина. Рудникот треба да вработи околу 300 лица, а концесионерот во него ќе инвестира над 200 милиони евра.